Стотина пензионери денеска имаат тримерски ручек во ресторанот на пензионерите во Струмица. Потсетување на традицијата со која раснеле беше поводот уште еднаш да се потсетат на младоста, но и да се забавуваат. Со познатите посни јадења и тримерски песни се дружеа заедно со пензионери од Пехчево и Скопје. Тримерската традиција полека исчезнува од секојдневието на современите струмичани. Сѐ помалку се празнува како празник на армасаните, но затоа обичаите ги негуваат граѓански организации, фолклорни друштва и постари граѓани кои негуваат убави спомени од минатото. Настанот го организира Здружението на пензионери од Струмица. Тримери или тримир, по своето првобитно значење и форма, е еден мощне стар христијански обичај, кој што води потекло од многу одамна, тоест од почетокот на христијанската вера. Самото име потекнува од грчките зборови трис мерес, во превод три дена, и е со значење тридневен пост. Тие се сместени во првата недела од Велигденскиот пост, наречена Првопосна или Тодорова недела, и претставуваат една построга, односно најстара форма на постење, бидејќи за овие три дена додека е пост, оние што почнале да постат не смеат ништо ниту да јадат, ниту да пијат. Тримерите се всушност почеток на големиот Велигденски пост, кој трае седум, односно со така наречената Сирна недела, осум седмици.